Со новата опрема, лабораторијата Амбикон се осовременува и надополнува, а со тоа и се зголемуваат нејзините можности и опсегот на мерења за кои е специализирана, што е уште една предност покрај тоа што ќе нуди збогатување на знаењата на студентите и на општата јавност. Инвестирањето во лабораторијата Амбикон не е само вложување во опрема. Многу пати досега сум зборувал за темата образование и секогаш кога зборувам на оваа тема, зборувам со голема доза на ентузијазам, бидејќи верувам дека вложувањето во образованието е практично вложување во иднината. Со други зборови, би сакал да нагласам дека преку инвестициите, како што е оваа, инвестираме во нашите сегашни и во идни генерации, инвестираме во науката, во образованието или да сублемирам, инвестираме во иднината на нашата држава. Лабораторијата Амбикон е една од најсовремените и најопремени лаборатории во целиот регион и среќен сум што нашите професори практично обучуваат научници, студенти, меѓутоа и институции од околните држави. Тоа од една страна представува задоволство да се одобрат инвестиции во истата, кажа и ректорот, владата одобри 300.000 евра, остатокот од 100.000 евра беше вложување на Универзитетот Гоце Делчев од Штип и тоа е начинот на кој се гради основа за понатамошни научни истражувања. Оваа лабораторија има можности и за надоградување. Веќе разговаравме и со ректорот и со професор Боев во однос на можностите за финансирање на идно надоградување и како влада ќе направиме се за нејзината опременост да се зголеми и со тоа да се прошири и опсегот на квантитативните и квалитативните истражувања кои што може да ги прави во други области кои што исто така ќе разгорнат конкурентноста, меѓутоа и престижот и на лабораторијата, и на факултетот, и на целиот универзитет, и на нашата држава. Денеска ни е чест да промовираме новата лабораторија, делот од лабораторијата Амбикон, кој е дефиниран како истражувачка група за напредни анализи на аеросоли. Имавме можност да ја презентираме опремата во вкупна вредност од 24 милиони денари, од кои 17 милиони се обезбедени од Министерството за образование и наука и 7 милиони собствени средства. Се работи за опрема од најнови генерации на електронски сканинг микроскоп, каскадни импактори и други уреди, генерално фокусирана на подобра анализа и детекција на аеросолите, или популарно наречени суспендирани честички, кои што имаат влијание врз здравјето на луѓето, со можност да ги детектираме изворите, да ги детектираме негативните влијанија и освен тоа, лабораторијата е поставена многу широко и овозможува напредни истражувања и во многу други струки, како што се медицинските науки, фармацијата, истражувањето на материјали и така натаму. Ние како универзитет се стремиме да постојано ги унапредуваме условите за работа. Благодарение на оваквата поддршка полека ги реализираме напорите да станеме современ, отворен и развојно ориентиран универзитет. И ова не е само за Универзитетот Гоце Делчев. Универзитетот Гоце Делчев се труди континуирано да има соработка со сите заинтересирани страни, и со младите, со нашите студенти, со нашите вработени, но и колеги од сите универзитети и од кај нас и од регионот, и со државните органи со чија помош успеваме да ги обезбедиме потребните услови за работа. Се надевам дека овие услови ќе им овозможат на нашите млади луѓе да ги реализираат талентите и да се реализираат во идните градители на едно по-просперитетно општество. Посебно сум радосен што денес сум во посета на Универзитетот Гоце Делчев и ги гледам резултатите од поддршката за модернизација и развој на лабораторските ресурси. Да се овозможат напредни истражувања во истовремено кризни услови во кои живееме и работиме последниве неколку години е предизвик, но е факт со кој се гордееме како влада, како министерство и верувам дека и вие како научни работници. Конкретно, на Факултетот за природни и технички науки при Универзитетот Гоце Делчев инвестиравме во еден од најголемите проекти во вкупна вредност од 24 милиони денари, каде значаен придонес даде и Универзитетот. Уште кога одлучивме да ги обновиме вложувањето во наука, во пременливи истражувања универзитетски лаборатории, од 2021 година, по деценијски застој, научните работници оценија дека ова е многу значаен ишекор кон посериозен развој на научно-истражувачката работа. За нас, како креатори на политики во образованието и науката, фокусот е на создавање современи услови за истражување и градење рамка за развој на науката, без што не е можно државата да се приближи до развиените економии и да креира услови за подобар општествен стандард.